Младите од североисточниот регион се обучуваа за енергетската ефикасност, примена на мерки и можности за подобрување на енергетската ефикасност преку проект кој го реализира Здружението на граѓани „Доверба“ од Куманово со поддршка на Владата на Република Македонија. Обучувачи за оваа тема, која е се поинтересна и за која се повеќе се зборува, особено меѓу младата популација, се експерти од Македонија и Холандија. Проектот предвидува, значи, младите мерките кои ќе ги научат сега, потоа да ги разработат во една алатка, која што ќе им биде понудена во форма на табела, ќе можат да работат на идеите кои што ќе ги дискутираат и потоа на супервизиска средба меѓу себе да ги разменат работата која што ја направиле до сега и на крај самата работа да ја имплементираат и ќе има финална трибина на која исто така ќе бидете поканети, каде овие млади ќе ја споделат работата од овој проект со понатамошни можни заинтересирани страни од Куманово и околните општини. Обучувачите сметаат дека во Македонија постои потенцијал за подобрување на состојбите во енергетската ефикасност, но и дека е важно што постои интерес за оваа тема. Macedonia. Со новите згради, посебно, значи, за стамбениот сектор, веќе се подобрува, меѓутоа во однос на старите градби кои се, веќе заостануваме и секако постои голем потенцијал за подобрување на енергетската ефикасност, но важно е дека за тоа се дискутира и се работи и постои свесност за потребата од зголемувањето на енергетската ефикасност. Учесниците од Куманово и од Кратово сметаат дека програмата која се предава е применлива во однос на зголемувањето на енергетската ефикасност во семејните домови и општините. А за заштита на домовите конкретно се преземаат мерки во смисла на изолација на домовите, менување на ПВЦ прозори и менување на кровот. Во самата програма, значи, тоа има вклучено варијабли, тоест работи кои што влијаат на целата таа енергетска ефикасност и има вклучено многу фактори на кои што добро има направено анализа, при што доколку самите ние, значи, сакаме да ги имплементираме. Проектот предвидува и супервизорска средба која ќе се одржи во ноември и финална дебата која ќе се реализира во декември. На финалната трибина младите ќе ги споделат научените мерки за зголемување на енергетската ефикасност со заинтересираните субјекти од Куманово и соседните општини.